Денеска е 19. јануари, ден на големиот христијански празник Богојавление Водици. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Што имаме подготвено за денес, погледнете по рекламите. Православните верници денеска го слават големиот христијански празник Богојавление Водици, кој се празнува уште од вториот век. Празникот е поврзан со крштевањето на Исус Христос во водите на реката Јордан од страна на Свети Јован, кој од тогаш се нарекува Крстител. Празникот уште се нарекува и Водици заради големиот водосвет што го извршува црквата на овој ден. Традиционално во реките се фрлаат крстови, а оној што ќе го фати светиот крст се верува дека ќе го следи благослов и среќа во текот на целата година. Фаќањето на крстот значи соединување на човекот со Христа, а се верува дека со фрлањето на крстот водите се осветуваат и стануваат лековити. Со водици завршуваат така наречените некрстени денови. Како и секоја година, така и оваа масовна посетеност на Свети Николчани во црквата Свети Николај да оддадат почит за овој голем христијански празник. Традиционално, како и секоја година, па така и оваа, се избира кум кој го купува крстот за таа година. Крстот се купува по пат на лицитација. Оваа година крстот му беше доделен на Владко Смилков. Овој чесен крст, како и секоја година, некој ќе се достои да го земе и да го однесе дома за негово, за дома, за да му послужи за здравје и спасение, да се поклони пред него, да го освети неговија дом, да ги просвети и да го просвети семејството. Така да традиционално, за да не биде тоа на кого да го дадам јас крстот, вие сами ќе си надавате, па кој повеќе нададе, тој и ќе го земе и ќе го однесе крстот. Има уште некој 13.6. Еднаш 13.6. Два пати. Да не се покаје некој. 13.6. Трет пат. Нека повели кој беше. Нека ме чести тој. По завршувањето на свечената литургија се одржа церемонијата на осветување на водата и фрлање на крстот. Годината благословот да го фати крстот го имаше младиот Марио Штериов. Неговиот благослов беше на дополнет со скромни подароци од страна на црквата Свети Николај во Свети Николе и од локалната самоуправа на општина Свети Николе.
Денеска по повод празникот Богојавление Водици, еден наш сограѓанин, Дуле Донев, попознат меѓу граѓаните како Дуле Сликарот на Општина Свети Николај, подари рачно изработена мала црквичка која беше поставена во центарот на градот. Денешниот ден е од посебно значење за членовите на доброволното противпожарно друштво од Свети Николе. На овој ден ја одбележуваат годишнината од постоењето на ова доброволно друштво. Символиката на нивното празнување е тесно поврзана со празникот Водици, бидејќи единственото средство за нивната работа е водата. Благословен е нашиот Бог, сега постојано и во вечни векови. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни помилуй не. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни помилуй не. Свети Боже, свети силни, свети бесмртни помилуй не. Слава на Отец, свети Синот и свети Дух, сега и секогаш и во вечни веки амен. Пресвета Тројица, помилуй не, Господи, очисти нашите гревови. Влади, кој прости нашите беззаконија, свети посети и цели ги немощите наши за Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти го принесуваме овој дар, Господи Боже, во чест и слава Твоја. По молитвите на сите свети, се штетри примија ова жртва во Твојето небесен духовен жртвеник. Сјате мученице Еже добре страда, чествоваше и венчаше ся, молите сјако Господу, помиловате ся душа наши. Христос посред нас, ей ти живе. Христос посред нас, ей ти живе. Христос посред нас, ей ти живе. За Нову години. Честит празник за Нову години. Да се живи здрави, да се гледаме. Секоја година, многу години. А многу години. Воедно и градоначалникот на Општина Свети Николе Зоран Тасев ги посети членовите на доброволното противпожарно друштво и им посака многу успех во оваа 2016 година. Значи ние како единица на локална самоуправа секогаш ги помагаме ДПД. Честитно нека и годишнината. Што помалку работа да имате и ви и противпожарното друштво, значи колку помалку ви работите, толку позадоволни ќе бидеме ние. Така си. Секоја година вака у мир, слога и љубов да се собирамо на Бога, важност да предаваме денеска и гледаме, Бог се јави. Среќен празник и среќен слава на сите христијани што славуваат Богојавление и Свети Јован, да сте живи и здрави за Нову година. Бог се јави. Горемо благодарност за локалници со утро на Община Свети Николе, со градоначалникот Зоран Тасев, големо благодарност и до професионалната единица за помошта за оваа организација, соработката и за организацијата што на овој ден е постигната. Председателот Ѓорги Иванов му го предаде мандатот за состав на нова влада на мандаторот Емил Димитриев. Списокот на министри е веќе готов, листата со досегашните министри, а на него се имињата на Ременски и Спасовски. Иванов, откако му го предал мандатот за нов премиер на Димитриев, само кратко му порачал срекно. Според договорот од Пржино, Димитриев како председател на преодната влада ќе биде на таа функција во наредните 100 дена, а на 100-тиот ден би требало да се одржат изборите. Емил Димитриев е пратеник и председател на Собраниската комисија за одбрана и безбедност и неговото име се наоѓа на листата пратеници на владачката коалиција на ВМРО-ДПМН и ДУИ, кои побараа распуштање на Собранието да биде изгласано, а да се применува од 24 февруари.
Европската комисија го појасни својот став за разрешувањето на политичката криза во Република Македонија и посебно во однос на тоа дали и кога треба да се одржат предвремените парламентарни избори, што според договорот од Пржино се закажани на 24 април. По изјавата на еврокомесарот Јоханес Хан дека е потребно политичките партии да се договорат за датумот на изборите, се посочува дека е изводливо изборите да се одржат во Македонија според договореното на 24 април, но дека за тоа е потребен меѓупартиски договор, а Брисел сака единствено тие да бидат фер. Прво и основно, сите лидери мора да останат посветени на договорот од јуни и јули во сите негови делови. Напредокот во спроведувањето е од витално значење во контекст на многу внатрешни и надворешни предизвици со кои се соочува земјата како и со миграцијата. Еврокомисијата преку својата гласноговорничка повика и на усвојување и држење до итните реформски приоритети. Со ова информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас во продолжение, следуваат вестите од спортот. Еве што имаме од спортот за денеска. Македонските ракометари добро се темпирани. Српските ракометари се свртеа против Гјукановик. Тој не заслужува да биде дел од нашиот тим. Спектакли во Мелбурн, елиминиран Надал, фуриозен Марей, драми и пресврти. Од почетокот малку со резерва го примивме каратистот во ракометот, но Кристијан Кајчевски покажа дека добро си ја знае работата. Поранешниот македонски репрезентативец во карате сега е еден од врвните кондициски тренери и дел од стручниот штаб на македонската репрезентација, заедно со селекторот Ивица Обрван и со неговиот помошник Данило Брестовац. Кајчевски добро ги подготви ракометарите за напорите што ги носи настапот на Европското првенство и вели дека формата се темпира. На првите два надпревари во Краков македонските репрезентативци покажаа дека добро се носат и со селекција од калибарот на една Франција и Полска. Вечерва е решавачкиот дуел со Србија и одлуката која од овие две селекции ќе продолжи понатаму. Стручниот штаб и ракометарите на репрезентацијата на Србија на неколку часа пред одлучувачкиот дуел со Македонија за пласман во следната рунда надпревари од Европското првенство во Полска се појавија со соопштение во кое велат дека голманот Славиша Гјукановик повеќе не е дел од националниот тим. Оваа одлука е донесена откако Гјукановик самоволно одлучил да ја напушти екипата сред Европско првенство. Србите признаваат дека сето ова малку ги раздрмало пред денешниот надпревар со Македонија, но им носи уште посилен мотив за пресметката која треба да одлучи кој ќе оди во следната фаза надпревари на Европското првенство. Вториот ден на Австралија Оупен беше можеби и најдобриот во последните неколку години на турнирот, затоа што спектаклот почна веќе од првиот меч. Низ денот беа видени неколку исклучителни мечеви во машка конкуренција, а секако во прв план е елиминацијата на Рафаел Надал во дерби мечот на денот од Фернандо Вердаско. По пет сета игра Надал мораше да го признае поразот од Вердаско, иако го загуби првиот сет. Надал со пресврт поведе во сетови, но потоа Вердаско собра сили и успеа да слави на крајот. За крај погледнете ја временската прогноза. Денеска не очекува сончево и многу студено време со мала облачност, ке дува слаб променлив ветер. Утринските температури ќе се движат од минус 14 до минус 10, а на повисоките места и до минус 18 степени Целзиусови. Дневните температури ќе бидат во интервал од минус 8 до 2 степени. Следува период на стабилно и студено време. На повеќе места утринските температури ќе се спуштаат под минус 10 степени, а дневните ќе се задржат под нулата.
Со информациите за времето завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Имајте пријатен ден.